Од понеделник започнуваат великденските пости, што за верниците кои ќе се одлучат за пост е духовен и телесен предизвик. Што тие треба да знаат и што духовните водачи им препорачуваат? На духовниот пост е смирување на нашите страсти, повлекување, нели, во самите себе, поголемо покаяние, поголема молитва, поголемо смирување и воздржување на нашиот ум, на нашето срце од лоши мисли, од лоши пожелби, од лоши зборови, воздржување на јазикот, со тоа го изедначуваме и телесниот и духовниот пост, му даваме токму една димензија. Освен духовен, постите се и телесен предизвик со кој тие треба да се соочат без потенцијални последици, што на нив им сугерираат за ова лекарите. Медицински аспект, ние докторите препорачуваме пред се исфрлување на масната храна, јагда хидрати, односно препорачуваме еден вид на детоксикација на телото. Од друга страна, тоа препорачува внесување на јаткасти производи, зеленчук, овошје, соја, риба во периоди, денови кога тоа им е дозволено на луѓето кои ќе пости. Великденските пости започнуваат на 27 февруари, а ќе траат до 16 април.